Одбележувањето на Денот на државноста во Битола во годината кога и Република Хрватска одбележува 30 години од меѓународното признавање и воспоставување дипломатски односи и членство во Обединетите нации, ќе се одржи во Организација на Македонско-Хрватското друштво Хрватскиот културен центар Марко Маролич во Центарот за култура, а со концертот на женската клапа Чувите од Шолта, Хрватска. Во рамките на програмата ќе биде одржано и предавање за таткото на хрватската книжевност Марко Маролич и неговата поврзаност со островот Шолта, а ќе зборува представник од туристичката заедница. Од самите почетоци на своето постоење клапата Чувите, со своите сензибилни изведби привлекуваа внимание на љубителите на клапската песна и ја промовираа на хрватските и странските сцени. Со својот настап во 2002 година стануваат првата клапа од Шолта, која учествува на фестивалот на Далматински клапи во Омиш. Со вредна и посветена работа и љубов кон клапската песна, нижат успешни настапи и освојуваат престижни признанија, и тоа на Вечер на Далматинска песна во Каштелите во Хрватска, Фестивалот на клапи во Супетар, Меѓународниот надпревар на хорови во Верона, а круната на досегашното постоење е освоената награда Златен штит на 46-тиот поред фестивал на клапи во Омиш и други. Посетителите во Битола ќе може да уживаат во песните што членовите на клапата ги избраа и ќе ги отпеат со душа со нивните прекрасни гласови, меѓу кои «Кад ми дојдеш ти», «Јубав моја», «Спонистра се види Шолта» и многу други. Програмата на Хрватскиот културен центар е направена да ја поттикне меѓународната јавност да се запознае со хрватското културно наследство, хрватскиот јазичен идентитет, хрватската песна. Културните посети и соработки траат повеќе години, односно на 25 години, организирање изложби, концерти, театарски представи, промоции на книги, предавања, се со цел да се представи и запознае македонската јавност со богатата хрватска култура и традиција. Манифестацијата се одржува во соработка со Центарот за култура Битола, а поддржана од Централниот државен уред за хрватите кои живеат надвор од Република Хрватска, Амбасадата на Република Хрватска во Македонија, Министерството за култура на Македонија, Општина Битола. Како дел од програмата, за посетителите во Центарот за култура, членовите на женската клапа подготвуваат изненадување, изведба на македонски песни, од кои ние ќе ви откриеме само една од нив. Ja za tebe čekam, moj.
ne da dolje.